Ова година ќе се одржи 10-тото јубилејно издание на Етно Фјужн фестивалот Локум Фест, музика и традиција. На денешната пресконференција во бар Чаршија во старата Битлска Чаршија беа соопштени повеќе информации околу фестивалот. Беше представена овогодинешната програма, постерот, досегашните успеси, а беа објавени и признанијата за поддршка на независната културна сцена и трајните вредности за медиуми и спонзори. Потикнати, инспирирани од Конзулска Битола, од она што значи традиција, стара чаршија, обичај, живо културно наследство, архитектура, луѓе, музика, сето она што го прави идентитетот на Битола и на оние кои се чувствуваат битолчани. Кога зборуваме за Локум Фест, да се подсетиме дека фестивалот го доби своето име како синоним на локумот и кафето кој си ги разменуваја комшите, добронамерниците, како синоним на пријателство и добрососедство и разбирање и почит еден кон друг. Мислам дека е тоа уникатно име кое дава синоним за близкост, за пријателство и за една мултикултурност која, по која Битола беше препознатлива во минатиот век и пред тоа. Битола е премногу богата со културно наследство која остави силен белег врз нашата колективна меморија и врз она што сме ние денеска како луѓе и како битолчани и како македонци, затоа што ни го даде оној шарм со кој ние можеме да се пофалиме многу повеќе него некои други градови. Затоа се навраќаме во старата Битолска чаршија за која веруваме дека треба да доживее многу поголем афинитет. И се надеваме дека сите овие години им дадовме свој прилог кон тоа. Фестивалот, кој е во организација на Центарот за културна деконтаминација, името го добива како синоним на една битолска традиција. Во изминатите 10 изданија на Локум Фест настапиле над 45 групи и ансамбли од Македонија и други земји од светот. Во Македонија практично цела етно сцена како Љубојна, Баклава, Чалгија Саунд Систем, Сваровски бенд, Ким Велинов и Кочевни оркестар и многу други беа дел од сцената. Локум Фест е единствен фестивал и по музичкиот концепт, затоа што негова чалгија, сефардска музика, имавме на два пати гости од Шпанија, кои негува сефардска музика и веќе за следната година во соработка нели со релевантните институции ќе имаме група од Израел, веќе таа соработка започната. Е единствен фестивал кој го негува сефардскиот мелос, затоа што сефардската музика е многу присутна во нашата култура и посебно во нашиот град преку евреите кои беа наши сограѓани се до кобниот ден. И ние го почитуваме и го чувствуваме тоа како такво. Повеќе изложби на ракотворби, фотографии, предмети се дел од Локум Фест. Ова е фестивал кој се труди преку изложбани на стари фотографии. Изминатите години имавме изложба на преку 30 инструменти, стари инструменти кои за секој за себе има историја. Да раскажеме приказната на Битола каква што била порано и каква што е денеска. Значи ние зборуваме за едно колективно паметење кое е многу битно и суштинско за нас. Значи тоа не е обичен фестивал на музика, туку затоа се вика музика и традиција, затоа што овој фестивал многу битолчани ги изнесоа на виделина само за како куриозитет, скриените предмети, артефакти што ги чуваат како семено наследство и богатство по своите домови кои не можете да ги најдете во музеите. Сите овие години тоа го успеавме. Годинава, иако 10-ти јубилеј, не сме во таа можност финансиски да направиме гламурозна или многу богата програма, меѓутоа ќе бидеме достоинствени на она што го работиме и со поддршка на нашите пријатели како што се бар Чаршија, како што сме овдека еден клуб кој
не служи само за забава, туку и за промовирање на културните вредности и културното наследство на градот Битола, во кој постојано има изложби и во кој можете кафе и локум во секое време да се напиете и во кој гледате дека има постојано и странски туристи. Ние би сакале тоа нашиот фестивал да биде еден мобилизатор и еден атрибут кој во еднина ќе привлекува странските туристи во Старата Чаршија и што повеќе. Од 2007 година рамноправен партнер на фестивалот е Сдруженијето на ракотворци на Македонија, кој му дава посебен шарм на Локумфест. Друштвото е присутно на секој Локумфест и ние ви се заблагодаруваме за тоа што имаме тука многу ракотворци кои работат рачни работи и многу други дејности во кои со кои учествуваме на Локумфест и сакаме да допринесеме за да биде веселбата уште поубава по ракотворците ги работат сите се рачно изработени, така да мислам дека ова ќе допринесе за да биде поубава вечерта на Локумфест. Десеттото издание на Локумфест ќе се одржи на 21 јули во Старата Битолска чаршија и тоа со изложба на ракотворби за гревање со староградска музика и главниот настан, настапот на словенечката група Етно Трип. Првото издание на Локумфест се одржа во 2007 година.